Federacija je vašom inženjerijskom bataljonu inženjerska napravija I... Najava, da. Колегите од Странските полициски служби што даја да ни помогнат, ги замолит мони даја со неколку пати ги кажам на трошковите, трошковите од време на време ги се измелемува. Денес сум повторно во посета на нашата јужна државна граница, во посета на армиските и полициските единици. Нив, во помош им се и нашите од пријателски земји припадници на полицијата во моментов од Словачка и од Чешка. Тука сум за да ја видиме состојбата со поставувањето на првата ограда, бидејќи сега пристапуваме кон втора фаза од поставување на заштитна ограда, која има за цел да ги спречи илегалните минувања и премини на нашата државна граница. Од поставувањето на првата ограда, армијата има спречено 19.000 илегални преминувања, а полицијата 14.000. Тоа укажува дека со пропуштувањето само на бегалците од Сирија... Субтитры сделал DimaTorzok